Во натпреварите од последното 11-то коло на Третата фудбалска лига Југ, екипата на Слога од Виница остана сама на врвот на табелата со три бода предност пред Овчеполе од Свети Николе и подобра гол разлика. Кога сме кај гол разликата, вреди да се истакне дека екипата на виничкиот третолигаш во 10-те одиграни натпревари не прими ниту еден гол, а стрелците постигнаат 36 или 3,6 по натпревар. И покрај импресивните резултати, раководството на клубот планира во мини преодниот рок да ангажира нови засилувања кои практично ќе значат подготовка за второлигашката конкуренција кон која клубот цели. Во последното 11-то коло се постигнати следните резултати. Во Свети Николе Овчеполе Младост Удово 6:2, во Раклиш, Раклиш Дојранско езеро 5:2, во Делчево, Брегалница Сениори Спартмани 2:1, во Василево, Василево Детони 2:2 и во Струмица Тиверија Слога 0:5. Слободна беше екипата на Малеш од Берово.